Ги следите вестите на Канал 8. Добар ден. За разлика од ланската година кога имаше зголемување, годинава опадна бројката на запишани правачења во основните училишта во Кочани и изнесува за 70 помалку. Уписите се уште течат, па од училиштата вела дека бројката не е официјална и до септември очекуваат да се запишат уште најмалку по 10 ученици во секое училиште. Две години поред зголемување, за годинава да има намалување на бројот на запишани правачиња во кочанските основни училишта. Според податоците од директорите на училиштата, годинава се запишаат 294 правачиња, што е за 70 помалку во однос на ланската година, кога во училишните клупи седнаа 364 правачиња. Ова не е официјална и конечна бројка на запишани деца, потенцираат директорите на училиштата, затоа што уписите се уште траат и до септември бројката ќе порасне. По училишта состојбата засега не е на завидно ниво. Во основното училиште Свети Кирил и Методиј се запишани вкупно 86 правачиња. Во Раде Кратовче 65, во основното училиште Никола Карев 45 и во Малина Попиванова 65 правачиња. Во основното училиште Крсте Петков Мисирко во Ризари 32 правачиња. Заклучно со 31 мај 2015 година во основното училиште Малина Попиванова на упис имаат јавено 65 правачиња со приложена комплетна документација. Наша обврска како училиште е до 3 јуни да го известиме Државниот просветен инспекторат за бројот на запишени дечиња, бројот на дечиња кои што не се јавиле на упис, како и за иселени дечиња кои што има доставено изјава од страна на родител или старател дека се наоѓаат моментално во странство. Училиштето и понатаму стои на располагање за упис на останатите дечиња кои што не успеале да се јават на поканата, односно од било која причина не се јавиле на упис. На списокот од МВР, според реорганизацијата, кај нас треба да бидат запишени 86 ученика, но имаме плюс 3 ученика кои што од ланска година со изјава родителите сакаат не лани, него оваа година да ги запишат од нивни приватни причини учениците. До сега има запишено 65 ученика, но мора да кажам дека од оваа бројка 86, некаде околу 7 до 8 има изјави од роднини близки на деца кои што се заминати во странство. Инаку очекуваме до крајот и на овој месец, па и август, кај нас и септември, понекогаш има уписи на правачиња, бројката да се зголеми, очекуваме да биде поголема од ланска година, некаде околу 75. Само за споредба, во 2013 година се запишаа 337 правачиња, за во 2014 бројката да порасне на 364 запишани правачиња. Во прво оделение во училиштата во Виница досега се запишани 172 правачиња. Реализирана креативна програма на мини матурантите од Виница по повод напуштањето на градинката. Најмали, но највесели, децата од детската градинка Гоце Делчев изведоа одлична програма. За нив јавниот настап е посебно доживување, но и голема сатисфакција пред публиката. Благодарение на трудот и енергијата вложени од вработените во установата, заедно со нивниот музички педагог Гоце Богданов и поддршката од директорот Илија Јованов, најмалите идни ученици, тоест најголемата група од градинката, ја восхити публиката, а задоволството не го криеа и наставниците, кои ја креира едукативната основа на уште една нова генерација. Втора година поред, детската градинка Гоце Делчев овој свечен чин го крунисува со делење дипломи за мини матурантите, во кои беа испишани мали, но вредни пораки за иднината. Инаку, во право оделение во училиштата во Виница веќе се запишани 172 правачиња, а детската градинка Гоце Делчев ја напуштаат 90 деца, останатите не поминале предучилишна социализација. Опасност за учесниците во сообраќајот се дел од објектите на улицата Стево Теодосиевски, поради што локалната самоуправа треба да преземе мерки за нивно обезбедување. Граѓаните за тоа повеќе пати реагирале, а проблемот се уште не е решен. Улицата Стево Теодосиевски, поранешна Лилинова, останува тесно грло и опасност за пешаците и останатите учесници во сообраќајот. Иако е една од најфреквентните и представува излез од градот, условите што ги има на половина од неа се под основните критериуми за нормално движење на возила и пешаци. Без тротоари и со само една коловозна лента –
со надвиснати стари објекти и слаба прегледност, вистинска среќа е што досега овде не се случил поголем сообраќен инцидент. Во непосредна близина се две училишта, а освен ученици, голем проток на пешаци има во текот на цел ден. Поради тоа, повеќе пати граѓаните усно реагирале со барање да се преземат мерки за подобрување на безбедноста. А на последната седница на Советот на Обштината имаше и конкретен пример какви опасности се кријат на последните стотина метри од улицата. Еве, ќе ви покажам две фотографии од куќата на улица Ленинова, за која што зборам дека у скоро време ќе има тука нешто несакана случка. Гледате ги керамидите, висат точно над улицата. Улицата е со една лента, значи станува збор кај автопералните дека шо се. Значи со една лента е стеснена улицата, нема тротуар ни од една ни од друга страна. Луѓето мора да се движат точно покрај дзидот на оваа куќа, на која шо веќе висат керамидите. Тука гледате Сероне, имавме паѓање на Малтер пред неколку дена, така да мислам дека за наредното зима оваа куќа нема да преживее. Од Обштината велат дека знаат за состојбата на улицата Стево Теодосиевски, но досега не се преземени поголеми градежни зафати за незино проширување, бидејќи се работи за приватен имот, а за што се потребни поголеми финансиски средства. Сепак, во рамки на законските можности, неколку пати досега била правена контрола од страна на комунален инспектор, со цел да се подобри безбедноста на улицата. Пак ќе упратиме инспекторот да постапи согласно законските надлежности. Мислам дека веќе има постапување, има задолжение за собственикот, меѓутоа во колку не преземе, тогаш на негова сметка ќе преземеме ние отстранување на тие предмети што се склон на паѓање или целата куќа. Ќе видиме. Од локалната самоуправа подсетуваат дека во изминатиот период биле преземани мерки за рушење на дел од куќите во централното градско подрачје, пред се на улицата Димитар Влахов, кои ја загрозувале безбедноста на пешаците. Според таквиот пример, ќе биле преземени мерки и за споменатите објекти на улицата Стево Теодосиевски, за која според планските документи пак е предвидено во иднина да биде проширена и соодветно сообраќено решена. Општина Кочани ќе потроши околу 850.000 денари за бетонирање на пристапни улици во градот. Се работи за специфични локации на кои технички не може да се изведе асфалтирање на коловозите. Близу 14.000 евра планира да потроши Општина Кочани до крајот на годината за бетонирање на дел од пристапните улици во градот и другите населени места. Според спецификацијата во јавниот тендер за избор на изведувач, што деновиве заврши, предвидено е со овие пари да се извршат подготвителни работи, како и бетонирање на околу 830 метри квадратни од коловозите, кај кои технички е неизводливо асфалтирањето. Со оглед на специфичноста на теренот, предходно ќе биде извршен ископ на дел од постојното земиште и карпи, каде што поминуваат улиците. Освен тоа, ќе се изврши прилагодување на висината на канализацијските шахти според нивото на коловозот, со што ќе се обезбедат услови за реализација на зафатот. Проектот за бетонирање на пристапните улици ќе биде во текот на едногодишен период, односно од денот на подпишувањето на договорот со изведувачот на работите. Ваквите градежни активности се дел од годишната програма за изградба и одржување на општинските патишта и улици, за која на последната седница на Советот беше дадено зелено светло. Средствата за бетонирање на пристапните улици се обезбедени од општинскиот буџет. Да се посвети поголемо внимание на најранливата категорија возачи во сообраќајот, мотоциклистите, е целта на организирањето на мотодефилето што полициската станица од Кочани во соработка со Советот за безбедност и Општина Кочани го реализира секоја година. Годинава учество зедоа околу стотина мотоциклисти. Иницијативата за организирање на мотодефиле е на вработените во полициската станица Кочани, кои целосната подршка имаат од Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, мотоклубот Осоговски возач и од Обштината Кочани. Секоја година за учество на дефилето има доста солиден одзив. Годинава учествуваа околу стотина мотоциклисти. Единствена цел е да упатиме апел до сите учесници во сообраќајот, да обратат малку поголемо внимание кон оваа ранлива категорија на возачи и исто така би сакал да кажам дека и самите управувачи на ваков вид на возила би требало во иднина
да направат што е можно поголеми напори за нивна безбедност, односно задолжително со себе да носат заштитна гацига и други делови од опремата во зависност од условите и од финансиските средства. Се вклучуваме во едукацијата, во заштитата и во превенцијата на овој наш дел од сообраќајот во градот Кочани. Сакам да упатам еден апел дека и до овие кои што ги користат овие мотоцикли и до оние кои што се возачи на патничките и другите моторни возила, дека е потребно да се придржуваме на прописите, да бидеме спремни, да бидеме обучени во тоа што значи овој дел од сообраќајот, овој сообраќај со цел за заштита на овие наши учесници во сообраќајот. Мото дефилето е дел од проектот Седмица на безбедност на мотоциклисти во сообраќајот. Учесниците во мото дефилето тргнаа од градскиот плоштад, се движаа по улиците кај на Револуцијата и Маршал Тито и стигнаа до целта на паркингот кај платото во трговскиот центар. Проектот за управување со сливот на Брегалница на 2. и 3. јуни организира повеќе активности под слоганот «Вода за живот». Ке се чистат речните корита, ке се испитува квалитетот на водата во Виница, а ке се одржат и стручни предавања за користењето на водата во земјоделството. Проектот за управување со речниот слив на Брегалница продолжува со реализација на активности за подобрување на состојбата со скапоцените водни ресурси во Брегалничкиот регион. Со проектот се опфатени сите 15 општини од Сливот, а целта на активностите е да се подигне јавната свест за големото значење што водата го има за нашите животи. Во тие рамки, проектот на 2. и 3. јуни организира дводневен настан под слоганот «Вода за живот». Првиот ден на 2. јуни е замислено дел од општините во Брегалничкиот Слив, заедно со учениците од основните училишта, да чистат речни корита и тоа е замислено како еден мал надпревар меѓу општините и училиштата со цел да се разбуди свеста на децата и на сите други за важноста на одржување на чистотата на водотеците. Замислено е најдобрите училишта, оние кои што ќе соберат највеќе смет, да добијат и пригодни награди. Вториот дел од активностите ќе се случуваат в среда на плоштадот во Виница. Во 11 часот ќе бидат доделени наградите за најдобрите фотографии и цртежи што пристигнале на конкурсот на тема «Вода за живот», а потоа на истата локација се планирани игри, цртања, изработка на макети од текот на Брегалница и други содржини за најмладите. За повозрасните граѓани пак се организира испитување на квалитетот на водата во Виничкиот регион. Ги покануваме луѓето да донесат одреден примерок на вода која што ја користат, која што во соработка со Виничкото јавно комунално предпријатие ќе биде испитана во однос на физичко-химиските параметри и на граѓаните ќе можеме да им кажеме колку е таа вода што ја користат добра за употреба. Значи ги повикувам со тоа граѓаните од околината на Виница кои што користат вода од разни извори, па и од водоводот Винички, да донесат еден узорак на вода, отприлике пола литар на литар, за испитување. Тоа ќе се одвива се на градскиот плоштад во Виница, а потоа, освен оваа манифестација, имаме и едно стручно предавање, кое што ќе биде направено од страна на експерти од земјоделскиот институт и кое што ќе се однесува на добри земјоделски практики и наводнување, како и една тема за оризот. Стручните предавања за водата и незината примена во земјоделството ќе се одржат во просториите на Општина Виница со почеток од 12 часот и 30 минути. Представата «Бетон Махала» по текст на Бранислав Недик во режија на Бранислав Трифуновик и Рифат Рифатовик во изведба на Аматерскиот театар од Нови Пазар, Република Србија, најдобра на овогодишното 51. издание на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани. Специјално признание доби представата Јованче и Марика во изведба на патувачкиот театар «Поклони се и падни» при културно-медничкото друштво «Дримкол» од Вивчани. Со прогласување и доделување на наградите на најуспешните и официјално беше спуштена завесата на 51. издание на Драмскиот аматерски фестивал.
Актерите од аматерскиот театар од Нови Пазар, Република Србија, со представата Бетон Махала, по текст на Бранислав Недик, во режија на Бранислав Трифуновик и Рифат Рифатовик, се победници на 51-то издание на ДАФ во Кочани. Комисијата во состав Ангел Чујлиевски, режисер и председател, и членовите Драгана Стојчевска, режисер, Милош Андоновски, исто така режисер, и Тодор Кузманов, театарски критичар, одлучија гран при наградата да отиде во рацете на актерите од Србија за експресивна актерска игра и длабока хуманистичка порака. Гран при се доделува на представата Бетон Махала по текст на Бранислав Недич, во режија на Бранислав Трифунович и Рифат Рифатович, во продукција на аматерскиот театар од Нови Пазар, Република Србија, за експресивна актерска игра и длабока хуманистичка појава. Според донесената одлука на комисијата, специјално признание за најуспешна представа доби патувачкиот театар Поклони си и падни при културно-медичкото друштво Дримкол од Вевчани за представата Јованче и Марика од браќата Грим во режија на Душко Куковски заради прецизно осмислена инценација на познатата бајка за деца. Наградата за сценски иновации и театарски експеримент им припадна на актерите од театарската група Без маска при интимниот театар од Битола за представата Барбара Тесака заради оригинален сценски пристап во толкување на актуелни настани и теми кои ги засегаат младите. За енергичен и развоен процес во градењето на ликот, Весна Пановска за улогата на Фиокла Иванова во представата Женитба, по текст на Николај Василевич Гоголј, доби награда за најдобра епизодна женска улога. Најдобра епизодна машка улога му беше доделена на Амар Чоровик во представата Бетон Махала по текст на Бранислав Недик во режија на Бранислав Трифуновик и Рифат Рифатовик. Заради толкување на повеќе ликови и манифестирање на заведно ниво на актерска трансформација. Наградата Најдобра главна женска улога и припадна на Сара Илик за улогата на продуцентот Весна во представата Недоразбирање во Демол заради суптилна сценска игра, енергична и сугестибилна актерска креакција. Награда за Најдобра главна машка улога доби Адриан Стефанов за улогата на Старецот во представата Столови од Ежен Јонеско во режија на Перо Даниловски во продукција на Центарот за култура Бели Мугри од Кочани за сугестивен актерски израз и за развиено чувство за присутност на сцена. Награда за Најдобра режија и оригинален драмски текст му припадна на Давид Јовановик за представата Недоразбирање во Демол за сугестивна драмска приказна и за убава сценска реализација. По објавата на одлуката и доделувањето на наградите во чест на наградените беше одиграна представата Сомнително лица по текст на Бранислав Нушик во режија на Лазар Георгиевик во изведба на членовите на драмската работилница на Сдруженијето на пензионери од Куманово.
оваа свеченост и поканувам да ја погледнете представата во чест на наградата. Следуваат спортските информации. Кочани го одигра последниот натпревар пред својата публика во оваа сезона. Ревијален натпревар осого во Лукоил на стадионот Никола Мантов. Женскиот фудбалски клуб Кочани го одигра последниот сезонски натпревар пред својата публика. Викендов беше одиграно предпоследното коло во женската фудбалска лига. Најправин во петокот се сретна шампионот Драгон 2014-та и Топгол славеше домакинот со 12:0. Во саботата на стадионот Никола Мантов, Кочанија совлада екипата на Тиберија и Статов со 8:0. Во неделата беа одиграни три надпревари, во првиот Конзулија совлада екипата на АС Юнайтед со 4:1. Младо Сиднина САО Ризари загуби на домашен терен од Борец со 2:5. И во последниот надпревар победа Куманово претрпе минимален пораз од Речица на свој терен од 0:1. На надпреварот во Кочани, фудбалерките и клубскиот штаб пред домашната публика го промовираа освоениот пехар од фудбалскиот куп на Македонија во женска конкуренција, што се одигра неодамна. Со 3:0 во ревијален надпревар што се одигра на стадионот Никола Мантов, партиципиентот во третата фудбалска лига Осогово ја совлада екипата на Лукоил. Станува збор за победникот во така наречената бизнис лига во футсал. Сите голови беа постигнати во второто полувреме. Екипата на Лукоил, иако релативно нова, во својот состав има фудбалери кои имаат одредено професионално или полупрофесионално искуство. Завршува сезоната и во пониските рангови. Фудбалскиот клуб Рома е новиот шампион во Обштинската фудбалска лига во Виница. Фудбалскиот клуб Рома е новиот шампион на Обштинската фудбалска лига во Виница. Од шеста екипи кои земаа учество во лигата, викендов последниот одлучувачки надпревар го одиграа фудбалерите на Рома и Биротерм, кој заврши со резултат од 2:1. Екипата на ФК Рома се стекна со право на бараш средба со шампионот од Обштинската лига Кочани и доколку биде поуспешна, ќе се надпреварува во третата македонска фудбалска лига. Обштинската фудбалска лига веќе втора година функционира под супервизија на Фудбалската федерација на Македонија. Според Зоран Филипов, председател на лигата, од наредната надпреварувачка сезона 2015-2016 се планира зголемување на бројот на екипите поради интересот на некои соседни општини и села да се надпреваруваат, со што Обштинската лига ќе се подигне на уште повисоко ниво. Од оваа година, Обштинската фудбалска лига е вметната во комет системот на ФАФАМА. Целокупната финансиска подршка за организација на лигата ја обезбедува Обштина Виница под покровителство на градоначалникот Емил Дончев.
Тоа беше се што ви подготвивме за понеделничкото издание на вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте убава вечер. До видување.